Од трет тематски тест за шесто оделение, од тестот број 7, ќе ги разгледаме задачите број 4 и 5. Задачата број 4 гласи: Пресметај даден еден израз, да ја определиме вредноста на тој израз. Треба. Имаме операции од прв и од втор ред. Знаеме дека прво треба да ги изведуваме оние од втор ред, што значи мораме прво да множиме. Децимален број со децимален множиме како да се природни. 4 по 2, 8, 14, 2 по 2, 4, 1, 5. 548. Децимални места треба да делиме едно, две, три. Три децимални места. Ќе добиеме 0,548 илјадинки. Ќе запишеме тоа. 1,2 стотинки по 0,7 десетинки, ги множиме и нив. Ќе добиеме 714, вкупно три децимални места, запишуваме 0,714 илјадинки. Еднакво, сега имаме операции од исти ред, ги изведуваме по редот по кој се запишани. 1,834 илјадинки минус 0,548 илјадинки, ги запишуваме вертикално еден под друг, запирка под запирка, десетинки под десетинки, стотинки по стотинки и така натаму. Одземаме 8 до 14, 6, 1,2286 илјадинки плус 0,714 илјадинки го препишавме и на крајот ги собираме овие два децимални броеви. И добиваме вредноста на изразот е 2. Одговорот се пише на потребното место, 10 поени предвидени. Петта задача. Реши ја равенката со точност од една стотинка. Равенката е х врз 2,1 десетинка еднакво на 3,4 илјадинки. Непознат делител, деленик, односно, бидејќи дробната црта ни заменува знак за делење, непознат деленик се определува кога количникот и делителот ќе ги помножиме. Ги множиме како и двата да се природни, 1 по 4, 1 по 0, 1 по 0, 1 по 3. Со 2 се множи, 2 по 4, 2 по 0, 2 по 3 и добиваме децимални места треба да делиме 3 и одовде едно 4, едно, две, три, четири, 6,3084 десетоилјадинки. А да заокружиме на две децимални места, ќе добиеме. Првата од цифрите што ја отфрламе е 8, бидејќи е тоа број 5 или поголем од 5, заокружуваме со вишок, ова цифра за еден се зголемува, 6,31 стотинка. Непознатата во равенката х е 6,31 стотинка. Ова задача носи 9 поени. Ги разгледавме и двете задачи. Благодарам на вашето внимание.